Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Спремна ли е Македонија да се справи со хомофобијата? Ова е денешното прашање на репортерот на Радио Илинден Мелбурн. Голем број личности од земјава ја поддржа ЛГБТ заедницата и порача не на хомофобијата и трансфобијата. Целта на медиумската кампања е да го поттикне граѓанскиот ЛГБТ и активизам и учеството во борбата против хомофобијата и трансфобијата. Прашањето на денот е, дали Македонија е спремна да се справи со хомофобијата? До сега не беше подготвена. Дали во иднина ќе се справува и на кој начин, сите тоа баре една многу повисока свест за прифаќање на луѓето што се поинакви, различни во различни категории и сфери. Па ја мислам дека се уште не е спремна за тоа што има за тешки последици од бившите љубовта. За жал не. Мислам дека треба уште долги, долги години да се работи, да се едуцираат луѓето. Се уште на таа тема, се уште табу тема воопшто да се зборува, а не па на некој друг начин да се гледа на хомосексуалната заедница. Па не, се уште сме ние едно патриархално општество, премда право на избор на човекот, лично ја немам проблем. Вака размислуваат дел од македонските граѓани.